Една од клучните теми која ја дискутиравме беше нашиот евроинтегративен процес. И во оваа прилика сакам да се заблагодарам на Австрија за силната поддршка на политиката на проширување на Европската Унија и неспорната, континуирана и принципиелна поддршка за нас во тој процес и во тој контекст. Зборувавме за актуелната политичка состојба и отворените прашања на Западниот Балкан. Австрија, како докажан пријател на регионот, има значајна улога во форсирањето на политиката на проширување на Европската Унија со земјите од Западниот Балкан, а во тие рамки оваа посета на австрискиот претседател укажува и на ургентноста на македонското европско досие. Се согласивме дека во отсуство на јасна европска перспектива, евроскептицизмот ќе продолжи да расте и сигурно ќе биде сигнал за некои други сили кои работат спротивно на европските вредности.